Сите работодавачи, без разлика дали се од приватниот или јавниот сектор, се должни да го почитуваат спроведувањето на Законот за минимална плата, а секое непочитување треба да се пријави во надлежните институции, вели премиерот Димитар Ковачевски. Според него, овој закон важи за сите работници во државата и во однос на неговото спроведување нема разлика дали станува збор за државна институција или приватен сектор. Ова прашање беше поставено исто така и кога го имавме економско-социјалниот диалог. Таму беше присутна Министерката за труд и социјална политика, која нагласи дека треба да се пријавуваат непочитувања согласно со законските одредби и согласно со колективните договори. Рече Ковачевски во одговор на новинарско прашање зошто државата не го почитува законот во однос на скалестото зголемување на платите во однос на порастот на минималната. Минималната плата според него е историски исчекор направен со СС, бидејќи, како што рече, покрај тоа што платата е зголемена на 18.000 денари, воведена е и нова методологија која што гарантира одржливост и континуиран раст на минималната плата сразмерно со покачувањето на продуктивноста на трудот. Тој додаде дека имал разговори со представници на голем број компании и дека тие сите се согласни дека платите секогаш треба да бидат пратени со зголемување на продуктивноста на трудот. Кога зборуваме за приватниот сектор, тоа важи, меѓутоа тоа е мое лично мислење дека треба да важи и за јавниот сектор, што значи дека кога зборуваме за зголемување на платите, зборуваме за социјален диалог во кој зборуваме за зголемување на платите, но исто така и за зголемување на продуктивноста на трудот, бидејќи јавниот сектор е платен од даночните обврзници, од сите граѓани, и тоа особено од оние кои што работат во приватниот сектор и треба и услугите кои што ги добиваат граѓаните да бидат секогаш од ден во ден, од месец во месец на повисоко ниво, нагласи Ковачевски, одговарајќи на новинарски прашања на настанот по повод официјалното пуштање во употреба бројот за итни случаи 112. Од друга страна пак Конфедерацијата на слободни синдикати бара до средината на март месец усогласување на останатите плати со минималната плата. Во спротивно, не ја исклучуваат можноста за генерален штрајк на јавниот сектор. Раководството на синдикатот денеска на пресконференција побара почитување на законите и на колективните договори, согласно кои треба да се изврши усогласување на платите со минималната плата. Доколку не се направи вакво согласување, велат од синдикатот, ќе има ситуации во кои неколку позиции различни по коефициент на сложеност ќе бидат изедначени. Според синдикатот, во јавниот сектор не се почитуваат законите и колективните договори, поради што вработени земаат основна плата под минималната, а не се зема ниту соодветна плата според коефициентот на сложеност.